Оваа куќа се гради во фабрика, се пакува во кутија, а потоа со камион или брод се доставува до финалната локација. Welcome to Boxabl. Американската компанија Boxabl разви таканаречена универзална градежна кутија. Тоа е првата масовно произведена систематизирана градежна единица во светот, која деновиве беше представена на Националното шеталиште во Вашингтон, каде се одржа саемот за иновативно домување. The first Boxabl prototype. Оваа градежна единица спакувана се испраќа со брод насекаде низ светот, може да се гради во секој архитектонски стил што ќе го посакате. Се работи за прототип кој сѐ уште се развива. Идејата е на пазарот да се достигне цена што е за 30 до 40% пониска од класичната градба на објект со иста големина. Иновациите во градежништвото не се нова работа, но од компаниите велат дека мотивот е од социјална природа. We have an affordable housing crisis. Имаме криза поради недостиг на достапно домување. Со новите технологии постигнуваме пониски трошоци, подобри цени. Ова е и во интерес на природата. Со овие машини се поставува инфраструктурата во градежништвото на начин кој не е инвазивен за околината. Овие куќи се градат во само неколку денови. Целиот процес се одвива во самата фабрика, така што во процесот на производство не се губат денови поради лоши временски услови. So the price point for this home Овие куќи се поевтини од класично изградените. На пример, оваа куќа од 92 квадратни метри чини 65.000 долари. Куќите се енергетски ефикасни, а многу внимание се обрнува во нив да има доволно природно светло. Многумина кои посакуваат нов дом го посетија саемот на Капитол Хил. Не очекував многу, но кога влегов внатре, многу ми се допадна. Одлична кујна, две бањи, 92 метри квадратни е совршена големина, особено за семејството со едно или две мали деца. Најскапата изложена куќа на саемот чини 160.000 долари, што сепак е достапна цена на американскиот пазар на недвижнини. За илустрација, просечната цена за куќа во Вашингтон е 573.900 долари. Куќа на подобра локација чини над милион долари. За оние кои немаат длабок џеп, ова е надеж. Ова е мал дом од 32 квадратни метри и е на тркала, значи подвижен е. Во него се сместени три спални, дневна соба, кујна и бања. Чини од 50.000 до 70.000 долари. Компанијата ги промовира овие куќи и како брзо решение за области погодени од природни катастрофи, како пожари и поплави.